ако стварно верувате во таа небулоза дека некој може да штелуе процент, прво не знам заради што би го направил тоа. Ако Ахмети и Заев навистина договориле 32%, што ја ви тврдам дека е класична небулоза. Со пописот куќа на куќа, ја ми кажам 10 пати полесно ќе наштелуваат 32% албанци ако идеме само на електронски попис. И да ве вратам сега, ова делува како шега, за жал не види, се пресериозни работиве за кои дебатираме. Да ве вратам на 2015-16. После извештајот на Прибе, подготвувајќи се за пржински влади и избори во тоа време, ние викнавме неколку странски експерти, врвни странски експерти, кои требаше да ги вкрстуваат тогаш постоечките датотеки или бази. Во тоа време 16 државни институции, тргнувајќи од Министерство за внатрешни, преку Здравствен фонд и та Пензиски фонд и така натаму, Министерство за образование, кој колку ученици има и така натаму. Значи, од Матична книга на родини и починати, па се гранични премени и така натаму и така натаму. Знаете што добивме на крајот? Бидејќи вкрстуваа само датотеки, не од куќа на куќа. Нашите датотеки се ноторно несигурни. Не се пополнити како што треба. И тоа е така со децении, тоа е така веројатно од социјалистичка Југославија. На крајот добивме дека околу 497 милијади луѓе се вишок и не би требало да бидат на гласачките листи. Внимавајте, збораме само за полнолетни граѓани. Та бројка се разбира дека не беше точна. Меѓутоа странците велат, од ова што ни го давате, 16 датотеки ги спојуваме, ги комбинираме. Ние би, таа е бројката. И во тој момент ви е совршено јасно, ако не би било и претходно, дека во оваа држава датотеките не се најсигурниот начин да видиш колку навистина се останати во земјава да живеат. Затоа е најдобриот начин да одиш, што би рекле ние жаргонски пешки, значи од куќа на куќа, од домакинство до домакинство, од објект до објект, и плюс, ако сакаш, ако имаш негде некоја дубиоза, да го допровериш тоа, ама како дополнителен механизам на електронски начин.